Почитувани гледачи, ви посакувам добро вечер во ова најново издание на емисијата Мој термин, во кое што секој пат се обидуваме да ги вкрстиме и мислењата на гледачите во услови кога немаме гости, а овој период од годината или овие периоди во изминативе години на Република Македонија некако стигнувате до ситуации кога не само што можеби не се јавува расположение, но не и секој сака да гостува по телевизиите. А во такви услови особено сум и благодарен на мојата денешна гостинка, универзитетската професорка Миријана Најчевска, како и експертка за човекови права, но и активистка за човекови права. Знам дека е значајно да се истакне особено делот со активизмот, со која ќе разговараме по однос на тема која може и да се испише на екранот, а се однесува токму на тоа дали Македонија е пред продлабочување или пред излез од кризата во 2017 година, значи во пресред на тоа. Или, она како што ми си разговаравме со професорката пред да почнеме и како што мене ми е поинтересно, веројатно, во периодот пред новата година и празниците, кој се е дедом раз во Република Македонија, бидејќи сите се прогласија за победници, сите ветија еден тон работи, и или пак кој сака да го украде Божикот. Се едно, ке разговараме од неколку аспекти, но пред да и посакам официјално добре дојде пред камерите на гостинката, ке одиме со прилогот на колегата Гаврил Сирачевски, кој беше емитуван токму во дневникот во 17 часот пред да започнеме, по однос на тоа дека формално се заврши, а трката за премиерската фотелја туку што почна, па ке се вратиме во студиото. Државната изборна комисија утре ќе ги објави конечните резултати од предвремените парламентарни избори кога и овластените партиски представници ќе ги подигнат уверенијата за освоените пратенички мандати. Со тоа и официјално изборите ќе се сметаат за завршени, објаснуваат од ДИК. Сепак до ноќеска на полноќ мора да се исчека да завршат роковите за поднесување на приговори. Доколку по истекот на рокот за поднесување на приговори остане истата состојба, односно немаме приговори од подносителите на листи на кандидати, тоа значи дека и резултатите за изборната единица 6 ќе станат конечни. Со тоа, веќе утре, во текот на утрешниот ден, на пратениците ќе им бидат издадени уверенијата за избор, односно на сите пратеници од сите 6 изборни единици, ДИК ќе им ги издаде уверенијата во текот на утрешниот ден. Доколку се случи да бидат доставени приговори, во рокот 48 часа по нивниот прием, Државната изборна комисија треба да одлучи по приговорите. Со официјалното прогласување на изборите како завршени, престанува да важат и функциите на министрите и дополнителните заменици кои беа назначени со пржинскиот договор. Така на местото на Оливер Спасовски ќе дојде заменик министерот Агим Нухиот Кадар Надуј, а во дечката позиција во Трути социјала наместо Ременски ќе ја води Ибрахим Ибрахими од партијата на Амди Байрам. Ќе бидат разрешени дополнителните заменик министри по Министерствата за информатичко општество, земјоделство и финансии. Од функциите си заминуваат и Диме Спасов како и Оливер Андоновски. Државната изборна комисија утре до собранието треба да го испрати извештајот од изборите, пошто според деловникот за работа во парламентот, председателот во заминување Трајко Велјановски најдоцна до сабота на полноќ треба да ја вика конститутивната седница. Но оваа седница не се очекува да биде избран председател, бидејќи партиите што освоја пратенички мандати се уште немаат договор за формирање на влада. Тоа значи дека додека се договори ова прашање, со собранието ќе раководи Бранко Манојловски од Дуј како најстар пратеник. Ова пак укажува на фактот дека токму овој период Дуј има дури две од трите клучни функции во државата. По конституирањето на собранието во рок од 10 дена, председателот на државата е должен мандатот за состав на новата влада да го довери на кандидатот на партијата, односно партиите што имаат мнозинство во собранието. Мандатарот во рок од 20 дена до собранието поднесува програма и го предлага составот на владата. Откако тоа ќе го направи, собранието ја избира владата со мнозинство гласови од скупниот број пратеници. Секако е, вашите јавувања ќе бидат уважени по однос на денешната тема и оние кои што сакаат да дадат свој придонес дополнително преку фан страницата на Мој термин можат тоа да го направат или под објавата која се однесува токму на денешното издание на Мој термин во коментар или пак може би преку порака. Професорке Најчевска, ви посакувам добре дојде. Добре најдов. За прв пат сте во новите простори на 24 вести. Да, и многу ми се допаѓа. Ви благодарам многу. Професорке, дали сите кои што се прогласија за победници на овие избори се дедом раз за граѓаните на Република Македонија? Па, изгледа се, меѓутоа она
може би што е време да се случи во Македонија, е да пораснеме. Да излезиме од инфантилниот период, од детството кое што никако кај нас трае многу, многу голем број на години, и да престанеме да веруваме во Дедо Мразовци. Односно, да престанеме да веруваме во водачи на бели коњи, во спасители, во некој кој што треба одеднаш да се појави и да не поведе во светлата иднина, туку треба да почнеме да сваќаме дека градењето на демократската држава е една многу макотрбна работа, многу спора работа и работа во која што мораме сите да се вклучиме и од која што не може да се очекуваат брзи резултати. Меѓутоа, резултати сигурно ќе дојдат доколку на вистина сакаме да градиме демократска држава. Дали Македонија, професорке, е поместена откако започна кризата со објавувањето на бомбите на опозицијата пред две години? Дали има поместување кон подобро или кон продлабочување на кризата? Лично ја мислам дека има поместување кон подобро. Имено најлошото нешто што може да се случи на една држава и на граѓаните на таа држава, тоа е да западнат во апатија. Односно, да не гледаат перспектива, да не гледаат иднина и да се зачаурат некако во некакви многу тесни кругови од кои што не сакаат дури ни да комуницираат едни со други, а камо ли да развиваат идеи кои што би можеле да ја поведат и целата држава и сите граѓани со неа напред. Значи, она што некој го нарекува криза, јас би го нарекла будење. Може би беше малку подраматично, може би будењето беше како некој да ти фрлил кофа со ладна вода на глава, меѓутоа е будење. И будењето е добро, заради тоа што предолго бевме во тој сон, предолго ги остававме работите настрана и предолго дозволувавме да тече животот покрај нас и сите други земји да напредуваат, да градат, да се менуваат, додека ние тапкавме во место. Не сме отишле назад. Меѓутоа, со оглед на тоа дека се околу нас се движи, се околу нас се развива, се околу нас оди негде ка напред, нашето тапкање во место всушност изгледа како многу голем чекор на назад. Во периодот пост конфликтот во 2001-та се правеа многу проекти долго време и ден денеска за меѓуетничка интеграција, за соживот на различните националности во Република Македонија. Дали после се ова што се случи сега, каде што воочуваме уште и од Куманово и она славно видео кое што имаше изјава на граѓанинот Куманово дека македонците и албанците веќе немаат никаков проблем меѓу себе, но од друга страна пак излегува на површина омразата која што се јавува меѓу граѓаните од иста националност, но од различна, би рекол, партиска вероисповест, односно од различна партиска провиниенција. Дали ќе имаме потреба, професорке, кога се тоа ќе заземе некој тек на созревање и на излегување од оваа така наречена криза во изминатиот период, ние меѓуграѓански да се интегрираме? Многу е интересно тоа дека да, на вистина правевме многу проекти и навидум изгледаше дека многу се менуваат работите во меѓуетничките односи, во односите меѓу луѓето од различна верска припадност, од различна етничка припадност и слично. Меѓутоа, јас лично мислам и покрај тоа што сум била дел од многу голем дел од тие проекти, дека всушност ние не успеавме да учиме од лекциите на минатото. Многу често почнувавме одново и одново од исто ниво и многу често ни бегаа од предвид системските решенија. Значи, една работа се проектни активности, воспоставување на микроплан на односи меѓу луѓето, давање на идеи, развивање на визии и слично. Друга работа е системско делување на државата, која што ќе ги превземе овие проекти и ќе почне да гради еден сосема друг период кон работите. Ние ниту за меѓуетничките односи го немаме тој системски период од страна на државата, ниту една политичка структура не беше спремна да влезе во тие води и мислам дека со тоа можеме да се судриме и сега.
да имаме разноразни проекти, да имаме различни начини на воспоставување на нови односи меѓу луѓето и градење на параметрите на демократската и на правната држава. Меѓутоа, доколку сето тоа не стане дел од системот, не стане дел од државата, доколку ние не успееме да ги смениме институциите, структурите на државата, тогаш сето тоа ќе биде заборавено. Нема да создаде такви услови за да може понатаму да се развиваме, односно да го искористиме тоа како темел врз кој што понатаму ќе ја градиме зградата на демократијата. Во контекст на тоа, имавте и интересна објава на вашиот Facebook профил, која што се однесува токму на парламентарниот состав кој сега го имаме, кој, веројатно, доколку се согледаат предходните парламентарни состави, овој е еден од, нема да речам најинтересните, но би бил еден од најконтроверзните парламентарни состави, од многу аспекти гледано. Најмногу реагиравте во делот на тоа дека за прв пат во парламентарен состав имаме многу луѓе кои што имаат и криминално досие, имаат и воен злостор зад нив, имаат и по многу точки осомниченост, па дури и до обвинителни акти кои што се спроведени од страна на специјалното јавно обвинителство. Дали сметате дека ваквиот парламентарен состав може да помогне во процесот на лечење на она што, од што заболе Македонија? Не. Навистина, ние ќе се соочиме со еден многу голем проблем. Имено, власта е навистина многу голем опијат. Значи, многу мал број луѓе. И тој мал број луѓе не до крај успева да се спротистават на она што представува мозочен удар кој што го представува доаѓањето на власт. Едноставно, луѓето не се создадени да почувствуваат толкава голема моќ, да можат одеднаш да решаваат за човечки судбини, да можат да распоредуваат на работни места, да можат да донесуваат одлуки за живот и смрт и слично, и да тоа да нема никакво влијание на нив. И заради тоа вообичаено било и вообичаено е во парламент да се бираат луѓе за кои што не постојат дамки, за кои што луѓето мислат, аха, добро, во досегашниот живот, тие не покажале дека сакаат да мамат, дека сакаат да крадат, дека на овој или оној начин ја злоупотребуваат должноста или дека моќта ги удира во глава. Сега, што ќе се случи понатаму, не можеме да гарантираме, меѓутоа, го имаме барем како некаква сигурност, како некоја појдовна точка, нивното предходно живење. Во случајов ние имаме луѓе кои што се потврдиле дека кога дошле на владеачка позиција, дека краделе, дека мамеле, дека работеле за личен интерес, дека ја злоупотребиле да таа позиција, и со какви очекувања можеме да влеземе во однос на тој парламентарен состав, доколку од самиот почеток ние бираме луѓе кои што веќе докажано се на некаков начин под влијание, негативното влијание на моќта. Така што моите очекувања од овој парламент се навистина многу мали, и јас воопшто не им завидувам на сите оние луѓе кои што со голем ентузијазам пак влегуваат за прв пат во собраниските столчиња и кои што сметаат дека тоа е местото, како што и би требало да биде, од каде што може да почне промената, од каде што може да почне градењето на системот. Имено, тие луѓе многу брзо ќе се судрат со борба со елементарно непризнавање на законите, на правилата, на процедурите, на критериумите, и постојат тука две можности. Или ќе изгорат, обидувајки се да се изборат со нерамноправниот противник, или брзо-брзо ќе си легнат на брашното и ќе влезат во веќе усталените шеми. Ајде да видиме што мислат делот гледачите по однос на досегашниот разговор. Добро вечер, велам, кому повелете? Добро вечер, Убавден. Повелете, ве слушам. Погласно од режијата само. Да, повелете.
Добро се рува дека сложен со вашата гостиника во подполност. Меѓутоа, че зборувам, има риторика како обичен граѓани, попроснашни да може да ме разберат и другите, ајде, и другите слави на луѓе. Значи, убаво рече гостинката, дека на власт дојдоа тие користолюбците, ластодрците, криминалците, така на така, без чувство за покаяни, совесно покаяние, од тоа не видовне, значи, меѓутоа, ни духовно, ни граѓански, нити одговара, ни пред Бога ще вика, ни пред закон, ни пред државата. И, нажалост, тие луѓи понатака сакат и понатака чувствуват у властова, опратениците и понатака тие луѓе сакат да владеат со нас. Значи, се додека таквите луѓе, се додека не се очистит кукуле од нивата, немаме да имаме плодна нива, немаме да имаме добар род, немаме да имаме благосостој во државата и мислам дека ќе се продолбочува кризата во 2017 година, се додека на таквите случаи, се додека такви лица не компетентни, не стручни, имаме многу јасно, многу криминалци и грешни, сакате да владат и учествуват во владата, се имаме поголем и поголема криза, а сега наочито со овие политички пребирања што сега таму изеднашени и работи партиските и така на така. А инаку за соживото, мисля да се земи пример само соживото во Демар, кој има голем признание и од амбасадор од Америка, од Пол Ворес, кој е претходен амбасадор, кој дојде лично со старешините во Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и убава вечер. Следниот гледач на линија, повелете. Добро вечер. Да, ве слушам, повелете. Се јавува Сташо од Кисела Вода. Поздрав до вас, Сташо, повелете. Поздрав и до гостинката, до емисијата. Благодариме. Вака, јас сега само би се надоважал со господја Најчевска. Ајде. Иако превише ја поштувам. Проблемот е во наше општество што постојат секакви сертификати. Значи да почнеме од кондураџија, до бурекџија, до не знам што све не, се бара сертификати за да исполнува некакви услови за работа. Тоа фали во собранието. Значи може било кој да влезе, било кој да учествува, било кој да одлучува за овие прашања. Околу етничките работи, морам на брзина да кажам, мада има многу да кажам. Ајде. Значи, околу етничките прашања ние немаме никакви проблеми. Проблемите се јавуваат од други аспекти, што конкретно сите административти вработени во институциите буквално не се познаваат својата работа. Каде што имаме огромни проблеми од било кој аспект, правен, образовен, труд и социјала. Јас сум еден човек што ги помина сите овие проблеми, барав прием кај вас да ве видам, и ако стакате, можам да учествам во вашата емисија. Може, да. Дека, буквално ништо не функционира огнен и мислам дека многу тешко вака ќе продолжиме со овие задолжувања, со овие кризи, со овие работи. Так. Ако сте во можност да ви го оставам бројот до режијата, би ве замолил уште еднаш да ви дојдам со аргументи и факти да го докажам ова што го кажам. Добро. Може ли режијата, да ви благодарам, режијата ќе ја замолам да го запише бројот на гледачот и името и презимето за да може да ве искомуницираме, веројатно после нова година кога веќе ќе имаме можности да се опуштиме во комуникацијата со останатите гости. Професорке Најчевска, во контекст на кажаното и на претходните гледачи, дали ваквиот парламентарен состав би бил поинаков, бидејќи многу често се отвораше прашањето и за една изборна единица, за отворени листи, каде гласачите би гласале за конкретен човек врз основа на човекот, а не на целата кандидатска листа, дали би бил поразличен парламентарниот состав или тука не стануваше збор сега во овие предвремени парламентарни избори за парламентарниот состав, туку зборуваше за одмерување на силите на едните и на другите? Лично мислам дека би бил различен, доколку Македонија се појави како една изборна единица и доколку на вистина се примени принципот на отворени изборни листи и покрај тоа што тука има еден проблем, еден момент кој што пак од друга страна може негативно да се одрази посебно на родовата димензија, бидејќи доколку се примени принципот на отворени листи
и доколку луѓето имаат можност самите да го вршат рангирањето, условно кажано, на кандидатите за кои што гласаат во услови на се уште на вистина патриархална средина како што е Република Македонија, во услови кога жените се уште не се перцепираат како рамноправни, можни рамноправни носители на политичките функции и слично, може да дојде до голем дебаланс во таа родова сфера. Меѓутоа и покрај тоа јас сепак навивам за тој вид на избори. Меѓутоа дури и една изборна единица, дури и отворени изборни листи, без менување на она што представуваат основи на демократското владење, дефинитивно нема премногу да помогнат во избирање на условно кажано правите или соодветните луѓе во највисокото законодавно тело. Имено, кај луѓето се уште во свеста на луѓето, државата е главен работодавец. Државата е оној кој што не овозможува услови за работа, не создава услови да се отвараат работни места, да се создаваат различни можности за приватен, ваков, онаков бизнес, делување, за самовработување и слично. Туку баш се појавува државата кај, како некој кај кој што можеш да отидеш, да чукнеш и да кажеш, слушај, еве, вака и вака, синов мој стаса за вработување, треба да го вработиме, девојчево моје заврши факултет, треба да го вработиме. Очекувањата на луѓето се уште на тоа ниво. Очекувањата во однос на промената на власта, на тоа кој ќе биде во тие владеачки структури од аспект на управување, на извршна власт, е не за тоа дека нешто битно ќе се смени во однос на владењето на правото, во однос на внесување на правила, процедури и критериуми кои што ќе овозможат соодветно димензионирање на државата, туку луѓето очекуваат многу малку и многу, а тоа е конкретно решавање на некој нивни личен проблем. Да можат да отидат, да чукнат на вратата на конкретен човек и тој човек да им го реши проблемот. Ваквиот впечаток го градеше изминативе 10 години ДПМНЕ. Со тоа што Груевски ќе отиди и пред телевизија ќе решава проблеми на 20 сантими меѓа, или дали има чешма или нема чешма во едно село, или дали патот бил дограден за 100 метри или не бил, тој всушност на најотворен, на најбезобразен, на највулгарен начин ја дезавуираше државата, односно идејата зошто постои системот, зошто постојат структурите, се дезавуира институциите, а преку носењето на закони по итна постапка се дезавуираше и целокупната легислатива. И автоматски ние имаме всушност држава која што делува како реакција на барањата на луѓето или моменталните политички преврвања. Дали може би изборниот резултат кој што го доби владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ со своите коалициски партнери ќе беше поразличен доколку бројот на јавниот административен апарат не беше толков колку што се шпекулира дека е отприлика над некој 120-140 илјади, со оглед на тоа дека немаме попис, немаме ниту идеја за ништо друго во државава и за статистиките. Дали мислите дека постои тесна поврзаност врз основа на изборниот резултат со однос на она што го рековте дека државата се јавува како најголем работодавач и автоматски оној кој што ја води државата го сметате и за ваш шеф, кој што треба да го почитувате бидејќи ви обезбедува платата, изоставајќи го фактот дека платата ви обезбедена од парите од вашите сограѓани? Да, дефинитивно се согласувам со една ваква можност. Лично јас мислам дека гласачкото тело, вистинското гласачко тело на ДПМНЕ е негде ка 250.000 граѓани, дека негде ка 100.000 гласови се обезбедени токму на ваков начин, односно со тоа што тие луѓе ја гледаат својата екзистенција
како поврзана директно со една политичка партија, со една политичка структура и губењето на власта од страна на таа политичка структура ја гледаат автоматски како губење на собствената екзистенција, кај дел од тие луѓе станува збор за многу оправдан страв заради тоа што дошле на соодветно место без да исполнуваат одредени услови на незаконски начин и слично, кај друг дел е тоа неоправдан страв, меѓутоа заканата е многу голема и сметам дека негдека 100.000 гласови дефинитивно се дел на манипулација и кражба. Дали, кој да биде мандатар, би требало да се зафати со разгледување на состојбата на бројката вработени во јавната администрација? Бидејќи се да само некако се повлече од таа приказна, веројатно може би од стравот да не изгуби во предизборието одредени гласови, ВМРО-ДПМНЕ си останува на тоа, но имаше дел од многу останатите партии, помалите ќе ги наречеме, кои што рекоа дека јавната администрација би требало да се изречи и да се намали бројот на вработени. Лично мислам дека ова не е приоритет. Вистина не мислам дека справувањето со бројката на јавната администрација е нешто за што треба било кој да се зафати во овој момент. Зошто? Прво, заради тоа што воопшто и не знаеме точно колкава е бројката на јавната администрација. Второ, не знаеме на кој начин е распоредена таа јавна администрација. Значи, во одредени места може да има преголем број на луѓе кои што немаат соодветен работен ангажман, меѓутоа на други места може би има недостаток од луѓе на кои што би можело да им се даде таков ангажман, односно може со одредено прераспоредување да се добие многу. Значи, потребно е да се направат соодветни истражувања за да се види каква е состојбата како со бројчаноста, така и со распоредот, со стручноста на јавната администрација. Меѓутоа, и она што можеме во моментот да го заклучиме е дека тоа е нешто како Дамаклов меч, кој што цело време се поставува над јавната администрација и јас се плашам дека секоја политичка структура, секоја политичка партија всушност се обидува да го искористи тој Дамаклов меч и цело време да на тој начин ги постави односите и да се избегне градењето на она што се вика професионална, ефикасна и независна администрација. Уште на времето беше создадена агенцијата, беа создадени одредени структури, беше направен обид администрацијата да се извлече од канџите на партиското влијание. Заради тоа што администрацијата е основната структура, е крвотокот на целата држава. Значи, потребно е да имаме независна, ефикасна, ефективна администрација која што ќе обезбеди функционирање на државата за добробит на граѓаните. Значи, администрацијата не е некој труд, не е некој диво месо кое што граѓаните го хранат, па ајде сега ќе го скратиме и на тој начин на сите ќе ни стане поедноставен животот. Не, администрацијата, посебно јавната администрација, постои токму заради тоа на граѓаните да им биде поедноставен животот, за да можат полесно да ги решаваат работите, за да можат да си ги задоволат потребите и интересите. Значи, такво анблок по настапување. Сега ќе ја скратиме администрацијата без да знаеме што треба, како треба и пред се без да изградиме систем на правила, критериуми и процедури врз основа на кои што понатаму ќе се извршува вработувањето во администрацијата, секое такво осечење ќе биде само манифестирање на моќ на една политичка структура наспроти друга. Одиме со вклучување гледачи. Добро вечер, велам кому повелете. Добро вечер. Јас ве слушам, дали ме слушате вие мене? Ало? Да, добро вечер, ве слушам, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Најпрви голем поздрав до гостинката. Так. И до вас. Благодарам. За вашата награда што сте ја добиле. А, благодарам, да ми се враќа. Како пред разговор сакам да прашам за ова момче од Велес, дали евентуално постои можност да му се помогне, бидејќи јас помогнам на едно детенце мало од 9 месеци од фибросаркома, му помогнам во пари, организирав севкупна операција, сместување за родителите, еве сега девојката е мажена и стречно завршила факултет, две дечиња има, така да
Така, може да, може да го оставите контактот и вие во режијата исто така, за да можам да го пренесам до колегата Владимир Тевчев, која правеше така, историјата. Бидејќи се работеше за Фибростарком, а јас му помогнав, па се ја сакам, значи, ако можам, бидејќи сум... Нормално, да, тука станува збор не за, толку, не за толку скап оперативен зафат, но станува збор не е ни оперативен зафат во прашање, тука е диагностика која што треба да се направи, затоа што македонското здравство не може да изврши диагностицирање на, так, на заболувањето. Така, бидејќи имам контакти повеќе пати за разни лица во Париз, мислам, разговарам и ќе можам да помогнам. Значи, ќе го оставам телефонот. Так, штом го завршиме муабетот, ќе ве замолам да го оставите телефонот. Повелете. До гостинката, да кажам некој збора. Значи, на вистина страшно се поделивме. Мене многу ми е жал. Повеќе ми е жал, значи, за тоа што некои, некои нас, значи, кои сме од руката проминиценција, кои не сме менувале. Јас, например, сум примена во партија уште 66-та година како најодличен ученик во генерација. Јас сега не можам да менувам. Беше едно време едни со ВМРО, друго ВМРО, па одеа таму. Ама мен не ме интересира. Кој како сака нека си верува, меѓутоа јас како поет, како творец, како организатор на изложби и контакти со цел свет, член на Светска унија на поети, значи не можам да замислам некој да ме прави мене не патриот, тој партиот, што ќе знам, значи не сакам такви работи, па ние поетите не би требало по никоја основа да се делиме. Ние сме македонци и македонци ќе станеме. Кој како сака нека верува дома, меѓутоа надвор ние нека да бидеме луѓе. Јас цело време, јас еден збор не сум пустила во цело време на кампањата, никого не сум нападнала, никого не сум, меѓутоа на висина, ужасни, страшни, не сакам да одговарам на сите тие обвинувања од не лично на мене, меѓутоа на сите оние кои не размислуваат како тие размислуваат. Значи, прво да спроведеме една кампања, да се тоа, значи, ние да почнеме прво од нас поетите и творците. Добро. Благодарам за јавувањето. Оставете го бројот во режија за да може да се искомуницираме. Посакувам добро вечер на следниот гледач. Повелете. Дали се слушаме со следен гледач? Дали имаме некој на линија? Добро. Во меѓувреме, Јован на фан страницата на Мој термин вели се додека народот мисли дека ВМРО е државата, а не Македонија, и секој што има различно мислење од ВМРО е етикетиран како предавник на државата, ние нема да имаме нормална држава. Колку се тие што гласаат за ВМРО македонци, толку сме македонци и оние против ВМРО, народот треба да престане со мислењето дека тој има право да наредува, да нарекува некој предавник, а тој да се етикетира како патриот и македонец. Сите ние сме македонци без разлика на нашата партиска определеност. Дали професорке вистина искрено може да се верува во намерата на особено на ДУИ како дел од албанските партии, кои што сега во своите главни барања во за да коалицираат со ВМРО-ДПМН или пак со СДСМ, бараат да се бетонира, ке речам, работата на специјалното јавно обвинителство. И покрај тоа што дел од функционерите на ДУИ индиректно и беа вклучувани во целата приказна со бомбите, а од друга страна пак народот постојано прашува зошто СДСМ како во објавувањето на бомбите не го таргетираше толку ДУИ. Да, многу е проблематично ова прашање. И мене цело време ме мачи што ДУИ во целиот овој период и во изминативе неколку години, меѓутоа и пред тоа, не се перцепира како дел од проблемот, туку се перцепира и успева да се наметне како дел од решението. Може би, она што го направи албанските гласачи во последниве избори, беше еден од најјасните показатели дека тие го сметаат ДУИ за дел од проблемот. Па и да дека, апсолутно, да. Меѓутоа, дека сметаат дека тој кој што бил на власт, тој кој што делел се заедно со ДПМН, тој кој што заедно ги носел законите, кој што бил дел од извршната власт и слично, не може да биде амнестиран од одговорност. И лично мислам дека да, ДУИ останува една од поголемите партии со која што мора да се
најде некој начин за соработка и коалицирање. Меѓутоа, мислам дека доколку не постојат внатрешни сили во самата партија да се ослободи од раководството кое што било раководство кое отворено соработувало и отворено било дел од криминалите на една предходна власт, се додека не се ослободи од тоа раководство, граѓаните треба да најдат начин да покажат дека не прифаќа таква политичка структура во која што дефинитивно остануваат на власт оние за кои што постои многу големо сомневање дека биле дел од многу криминални сделки. Фактичката состојба која што сега ја имаме и од овој разговор кој што го водиме, дека парламентарниот состав во себе има осудени криминалци, има осомничени, има обвинети, има амнестирани од страна на председателот на државата, односно аболирани се, извинувам, а од друга страна, главниот играч во целата оваа приказна на кој што Дедо Мраз од ВМРО ДПМНЕ и Дедо Мраз од СДСМ ќе треба да дарува поклони, е Дуи, за кој што досега зборувавме дека е контраверзен во тоа дека ќе биде дел од новата влада, а мора да биде со оглед на мандатите кои што ги има освоено. За мене Дуи не е контраверзен. За мене Дуи е дел од една предходна власт. Барем раководството на Дуи. Значи сите оние луѓе кои што беа дел од власта, кои што беа дел и од извршната и од законодавната власт, а кои што припаѓаат на Дуи, доколку на вистина сакаат партијата да продолжи да постои и доколку сакаат на вистина таа партија да има кредибилитет понатаму да поставува било какви барања зад кои што би можела да стои таа партија, тие треба да се повлечат од сите раководни места. Секое нивно остануване на раководните места за мене е манипулација со граѓаните, изигрување со гласовите на граѓаните. Дали ВМРО ДПМНЕ во целата своја предизборна кампања која што ја тераше пред овие предвремени парламентарни избори си создаде алиби за воиднина доколку настане коалицијата помеѓу ВМРО ДПМНЕ и ДУИ и притоа тие се оние кои ќе ја состават владата на Република Македонија и мандатари, а доколку дојде до степенот на веројатно разгледување во пред парламентот на прашањата за федерализација, двојазичност и кантонизација и слично, кои што СДСМ од своја страна ги осуди на папагалски начин како кампања на ВМРО ДПМНЕ, дали создадоа алиби дека доколку нешто од тоа стане реалност, виновен ќе биде Зоран Заев? Ова не е некое ново алиби. Воопшто издигнувањето на овие прашања, на прашања од највисок приоритет, само по себе представува алиби за да не се прави нешто што би требало да се направи. Граѓаните албанци, значи етничките албанци, не гласаа против ДУИ заради тоа што немаат доволно јазични права или заради тоа што сакаат федерација или заради тоа што сакаат кантони. Тие гласа заради тоа што сметаат дека овие луѓе се корумпирани, дека ја злоупотребиле власта и дека животот на луѓето е полош во многу работи, и во здравство, и во образование, и во економија, во сите области им е на полошо ниво. Значи, автоматски доаѓаме до една абсурдна, бизарна ситуација во која што политичките партии нудат нешто што граѓаните не го бараат, и тоа нешто не само што го нудат, туку тврдат дека е тоа највисок приоритет и дека тие до последна капка крв ќе се борат за тоа. Заради тоа што? Заради тоа дошле на власт. Не, не е точно. Граѓаните ги гласаат луѓето да дојдат на власт за да можат да имаат работа, за да можат да имаат зајадење, за да можат да имаат добро образование, за нивните деца да добијат соодветни услови за живот и перспектива на живење во Република Македонија. Значи, ова е една голема лага која што се формира, не е ни алиби, туку отворена лага која што се обликува и потоа се исфрла, им се продава на луѓето и почнува да се подбуцнуваат луѓето, односно да се развива таа зла крв меѓу луѓето,
за да се борат за нешто кое што тие и не го барале, за нешто кое што апсолутно има минорно значење во однос на овие примерни екзистенцијални потреби кои што ги бараат. Вклучуваме уште многу кратко гледач на линија, повелете. Добро вечер. Добро вечер, ве слушам, повелете. Тешко на Македонија, ако продолжиме како досега, тешко за човекот. Нема место за човекот ако продолжиме како досега. Нешто малку ќе прочитам што сум го напишал во врска со проблематиката во Македонија. Живееме во прекрасно подниве. Од Господа дадено за убаво живеење. Но ето не живееме убаво бидејќи сме на многу ниско културно ниво. Не знаеме убавините да ги негуваме, со онив да живееме. Осебичноста силно ги деградираме. За толку сме изгубени, не сваќајќи дека без нив не можеме да живееме. Пораки од татковината имаме, но дали ќе се освесиме? Тоа го кажувам бидејќи љубовта кон татковината не е гледа. А со тоа и кон човекот човештината. Баш уште појке од порано со самостојноста. Ако беше поинако, денес не ќе имавме богаташишта од не створено, а украдено. И сиромашија бидејќи ги украле. За честота треба да се помириме. Не. Никој не... Добро. Чекај, дозволите. Да, ама немаме време. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Одиме со уште едно јавување кратко. Добра вечер. Добро вечер. Мило ми е што јас прилепченец, вие двајте прилепчени, вака на тројка прилепска, во живо на телевизија. Поздрав до гостинката, би кажал дека со не за скоро за ништо, што кажа, не се согласувам. Наша Македонија беше во криза, само да ја потсетам кога опозиција избрка 200.000 на улица, кога уништи цело наше македонско стопанство, кога имаше атентатов врз Киро Григоров, кога се смени наше знаме државно, кога се награди наше светлине Македонија со бајрама и други таму стотици злодела имале предадоса. Наша Македонија ове години не е во криза. Наша Македонија се развиваше со отворање на работни места, со зголемени плати, зголемени пензии, градење на автопати, училишта, спортски сали, игралишта. Дали се слушаме се уште, господин Тале? Да, тоа ни е редовен гледач, господин Тале од Прилеп. Дали имате некаков коментар или да ви поставам последно прашање? Повелете. Значи, многу е интересен овој впечаток дека добро се живее во Македонија и мене всушност најстрашно нешто ми е тоа кога јас зборувам со моите студенти за дискриминацијата, за правата на луѓето и слично, им се обидувам да им ја внушам таа идеја дека најстрашното нешто кога станува збор за непочитување на човековите права, за различните облици на дискриминација е кога луѓето не разбираат кога не им се почитуваат правата и кога луѓето не разбираат кога се дискриминирани. Најстрашно во Македонија е кога луѓето мислат дека убаво живеат. Не, луѓето во Македонија не живеат убаво. Доколку ги земиме објективните параметри на она како се живее во развиените демократски држави, на кој начин луѓето ги задоволуваат своите потреби и своите интереси, какво е нивото на заштитеност на нивните права и слободи, многу лесно можеме да воочиме каде се наоѓаме, а тоа место на наоѓање е многу ниско. Не треба да се залажуваме, не треба заради тоа да паднеме во апатија и слично, меѓутоа, оно што треба да го направиме е да бидиме реални, да согледаме, да, ние сме на ова ниво, да ги најдиме причините зашто сме на тоа ниво и да се избориме, да се издигнеме на соодветното. Многу кратко за крај, тука се одјавуваме. Дали според вас доаѓа посветла иднина за човековите права во Република Македонија?
Јас сум секогаш оптимист. Добро. Значи, заради тоа и работам во оваа област. Така. Да, дефинитивно сметам. Посебно што сега, што би рекле прилепчани, некако луѓето се поочаклени, односно ги отворија очите и мислам дека нема да дозволат било кој да дојди на власт. Независно од тоа каква структура, какви коалиции ќе се напрати слично, нема да дозволат да дојди до таква ситуација во која што некој ќе гази врз нивните права, а тие молчешкум ќе го прифаќаат тоа. Професор Кенајчевска, ви благодарам за гостувањето. Па, многу. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за учеството во денешната емисија и за тоа што не следевте. Останете во продолжение, следуваат вестите во 19 часот со колешката Анета Додевска. Од мене пријатно.